Животот во принуден брак, ограничена слобода на движење, присилна работа. Ова се само некои од современите форми на ропство кои во Македонија се секојдневие на дури 18.000 граѓани. Според Глобалниот индекс за ропство 2018-та, изработен од Обединетите нации и Фондацијата Walk Free, во Македонија 8,7 од 1000 македонски државјани се робови. Ова Македонија ја става на трето место на листата земји од Европа и Централна Азија според овој показател. Во оваа група пред нас се само Туркменистан и Белорусија. Што се однесува на договорот на владата во однос на овој проблем, македонската е оценета со БББ. Владата ги спроведува клучните компоненти на сеопфатен одговор на некои форми на модерно ропство, пружа услуги за поддршка на жртвите, има силен одговор на правосудните органи, има докази за координација и соработка и заштита на ранливите популации. Владите може да почнат да се справуваат со проблемот на ропството во постапките поврзани со јавни набавки или кај деловни субјекти на нивна територија. Се наведува во појаснувањето за тоа што значи оценката БББ. Податоците од извештајот покажуваат дека 71% од современите робови се жени, додека 29% се мажи.